Добар ден, прв дневник на регионалната О2 телевизија, а во него ќе гледате. Осмодекемвриските честувања во Охрид започнаа денеска со промоција на DVD изданието Охрид во моите спомени од авторот Илче Стојановски. Средното угостителско училиште Ванчо Питошевски денеска беше домакин на проектот Лидер, во чии рамки се одржа државниот надпревар помеѓу ученици од угостителско-туристичка струка. Тема избори, вкупно 4706 набљудувачи, 354 преведувачи и 60 странски новинари ќе ги следат престојните предвремени парламентарни избори што ќе се одржат во недела. Председателот на владата на Република Македонија за спроведување на изборите Емил Димитриев имаше средба со членовите на Државната изборна комисија и денеска пресконференција во политичките партии на актуелни теми. Ова се само делот најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Во продолжение, трите топ настани кои го одбележаа денешниот ден. Случувањето и личностите од минатото на Охрид на DVD издание. Изборите ќе ги следат 4706 наблюдувачи и 60 странски новинари. Земјотрес со јачина од 6,5 степени ја погоди провинцијата Ачех во Индонезија. Охрид и охриѓани го чувствуваат духот на Свети Климент. Започнаа чествувањата за одбележувањето на 1100 години од блаженото упокојување на Свети Климент Охридски чудотворец, заштитникот на Охрид. Вчера обелоденети имињата на добитниците на Свети Климентовата награда и повелбата. Истите ќе бидат врачени вечерва на Свечената академија во Центарот за култура Григор Прличев, која започнува во 19 часот и 30 минути. Тука ви информираме дека О2 телевизија ќе врши директен пренос од академијата, а поради тоа централниот дневник на О2 телевизија ќе започне во 21 часот. Започнуваме со денешните настани. Осмодекемвриските чествувања во Охрид започна денеска со промоција на DVD изданието Охрид во моите спомени од авторот Илче Стојановски. Станува збор за 80 документарни емисии со трајање од по половина час, во кој се доловуваат настаните, случувањата, но и личностите во Охрид во минатото. 80 получасовни документарни емисии се снимени во текот на работниот век на авторот и новинар Илче Стојановски. Идејата емисиите на Стојановски да се стават на носач на звук, како што рече самиот автор, произлегла уште во 2003 година, кога тој ја издаде книгата со наслов «Кажви ме да не се заборајт». Вложен многу труд, многу љубов кон Охрид, ентузијазам, и се разбира професионалност која беше, мислам, и ке слушнете во снимките, на висина. Ете, пред 13 години, она што беше најавено, го реализираме денеска. Промоторот Симон Илиевски истакна дека идејата водилка на овој истражувачки документаристички потфат е случувањата и личностите во оживењето на Охрид да се сочуваат во форма на автентични аудиозаписи и да бидат верификуван документ кој за идните генерации ќе биде драгоцен материјал за компаративни и научни истражувања. Новинар по професија, охридољубец по душа, воен документарист и истражувач, Стојановски во својот работен век на минатото на Охрид ќе му даде висок приоритет, креирајќи го неколку децерискиот проект «Кажби ме да не се заборај». Надвор од работните обврски, најчесто во попладневните часови или за време на викендите, со магнетофонот на раменици одеше во посета на постарите охриѓани и разговараше со нив. Така, тој продуцира над 100 получасовни емисии кои ме емитувани на програмата на Радио Охрид. На денешната промоција на DVD изданието Охрид во моите спомени говореше и охриѓанецот Драги Стефанија, кој исто така е дел од емисиите на Стојановски, исто како и неговиот покоен татко Благој Поп Стефанија. Татко ми Благојче Поп Стефанија велеше, кој ќе расказуваше нешто, па тоа се случи сега бргу пред 60 години. И јас сум во тие години, кога можам да речам дури сега бргу пред 70 години, ако не верували или не. Како и да е, гледајќи овие наратори, можам да напомнам дека од 80 души, барем 60 ги нема меѓу нас.
Но затоа остана овој документ, овај жив спомен на гласови. Јас мислам сега татко ми овде тој зборува. Сега Брго, пред 17 години кога умре. И можам да напомнам дека ова е голем документ. Авторот на DVD изданието Охрид во моите спомени Илче Стојановски зад себе ги остави книгите Кажвеме да не се заборајат, објавени во 1996 и во 2003 година, како и Охридски времеплов 1848-1948 и Охридските вистини, приказни случаи и факти. Средното угостителско училиште Ванчо Питошевски денеска беше домакин на проектот Лидер, во чии рамки се одржа државниот надпревар помеѓу ученици од угостителско-туристичката струка од 8 училишта во Република Македонија. Ученици од 8 училишта во Република Македонија денеска во Охрид беа дел од третиот државен надпревар во угостителско-туристичка струка. Се работи за третиот поред државен надпревар во Лидер. Ученици од 8 училишта од цела република се надпреваруваат токму во нашето училиште. Се надпреваруваат во дисциплини, кои дисциплини се образовните профили од кои доаѓаат тие. Се надпреваруваат во келнер, угостителски техничар, имаме готвач, сладкар, хотелско-туристички техничар. И всушност се работи за деца лидери од училиштето од каде што доаѓаат. Охрид треба да живее од туризмот, а од средното угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски излегуваат стручно способени кадри кои може да ја развиваат оваа гранка, смета професорот Дуновски. Охрид треба живее од туризмот, а ние сме тие што треба да извадиме кадар од овде. Ученици имаме од сите профили. Е сега борба е за секое дете. Се надеваме ќе биде подобро во иднина. Иначе јас мислам дека иднината на овој град пред се треба да лежи во туризмот, а мора да изнајдиме начин и да ја развиеме љубовта кон иднините генерации. Одините генерации кон овие занимања што ги нудиме ние во нашето училиште. Според Чедо Димовски, советник за угостителско-туристичка струка во Центарот за развој на стручно образование и обука, државниот надпревар во Охрид помина во најдобар ред. Овој пат домаќин ни е угостителско-туристичкото училиште Ванчо Питошевски од Охрид. И еве, нескромно може би и да го пофалам, дека на вистина организацијата е одлична и за сега надпреварите течат изворедно. Согласно програмата за работа на владата на Република Македонија, Министерството за образование и наука во соработка со Центарот за стручно образование и обука, а со подршка на професори од високообразовните установи во државава и представници на бизнис заедницата, трета учебна година поред го спроведуваат проектот Лидер, во чии рамки се организираат надпревари на локално и државно ниво помеѓу ученици од средни образовни профили во завршните години во средните стручни училишта. Председателот на владата на Република Македонија за спроведување на изборите Емил Димитриев оствари средба со членовите на Државната изборна комисија, на која присуствува и дел од членовите на владата на Република Македонија. Емил Димитриев, председателот на владата за спроведување на изборите, се сретна со членовите на Државната изборна комисија. На средбата, како што соопшти владината прес служба, на која што детално се разговарало за сите активности поврзани со изборниот процес и денот на изборите, заеднички било констатирано дека ваквиот вид средби досега директно придонесле за целосно реализирање на сите предвидени активности поврзани со подготовката и организацијата на изборниот процес, при што уште еднаш била констатирана заеднички цел за одржување фер, демократски и кредибилни избори, за кои, како што било констатирано, се создадени сите потребни услови. Од членовите на Државната изборна комисија било побарено да проложат со својата посветена ангажираност и да информираат доколку имаат одредени дополнителни потреби за кои владата и надлежните институции, согласно законските прописи, можат да им излезат во пресред. Сметам дека и владата и Државната изборна комисија посветени максимално на своите приоритети. Наша главна цел е да реализираме фер, кредибилни избори, кои што понадакам веќе ги
насочат процесите во формирање на нова влада, собрани и така натаму. Праксата е позитивна, ваквите средби секој пат сме имали разбирање едни за други да видиме што може да се помогне во тој контекст, за да ги овој мал период до самиот ден на гласање и потоа да го работиме како што е и да на еден начин нема никој забелешка нито на работењето на владата, нито на Државната изборна комисија. Председателот на Државната изборна комисија Александар Чичаковски, изразувајќи благодарност за конструктивната соработка со владата, информирал дека се е подготвено за одржување на изборите и дека сите потребни активности се реализирани согласно предвидената динамика. Од наша страна избирачкиот список е потпишан и претходните два дена истиот е исконтролиран и од подрачните одделенија на Државната изборна комисија. Исто така гласачките личиња се испечатени во моментот се пактуваат и се контролираат од страна на службата на Државната изборна комисија. На средбата било констатирано дека се создадени сите услови за спроведување на фер, демократски и кредибилни избори и заеднички било изразено очекувањето дека на 11 декември граѓаните на Република Македонија на фер и демократски избори ќе ја изразат својата волја. Купно 4706 наблюдувачи, 354 преведувачи и 60 странски новинари ќе ги следат престојните парламентарни избори што ќе се одржат во недела. Во законскиот рок кој што истече на полноќ, до Државната изборна комисија акредитации побарале 4047 домашни и 659 странски наблюдувачи. Според податоците објавени на веб страницата на Државната изборна комисија, од домашните наблюдувачи најбројни се оние на мост кои ќе ги следи изборите со 3435 лица, додека од странските најмногу има од мисијата за наблюдување на изборите ОПСЕ од ИХР, која има акредитирано 280 наблюдувачи и 230 преведувачи. Најбројни од странските новинари кои ќе известуваат за текот на изборите во Македонија се на Ал Џезира Балкан, која има акредитирано 16 новинари. Бројни ќе бидат и новинарите од албанските медиуми, како што се РТВ-21 Приштина, која акредитира 7 новинари, и Топ канал Тирана 5 новинари. Со 6 новинари изборите во Македонија ќе ги следи и Државната турска радиотелевизија. На денешната пресконференција на ВМРО ДПМН е кандидатот за пратеник во петтата изборна единица Сашо Василевски истакна дека според програмата реално 2017-2020 ќе биде изграден ски центар на планината Галичица. Според него туризмот во Република Македонија станува се позначајна гранка која од година во година генерира се повеќе работни места, поголем девизен прилив, а со тоа и економски раст и пораст на животниот стандард на македонските граѓани. ВМРО-ДПМН продолжува да работи на подобрување и избогатување на туристичката понуда на Охрид, не само на летниот, туку и на зимскиот туризам. Во програмата на ВМРО-ДПМН е наречена реално за 2016-2020 година, опфатен е и проектот за изградба на ски центар на планината Галичица. Истакна на денешната пресконференција Сашо Василевски, кандидат за пратеник од петтата изборна единица. Целта на овој проект е да се придонесе за економскиот развој на регионот преку развивање на туризмот во зимскиот период, со почитување на челата на зачувување на културните и природните наследства и вредности, еколошката одржливост и подобрување на квалитетот на живеење. Согласно со изработената студија за изводливост и со концептот на главниот план, се предвидуваат две зони за сместувачки капацитети, една од охридската страна, а друга од преспанската страна. Од двете страни ќе водат жичарници, гондоли до скијачките терени, кои ќе се наоѓаат на западните падини на Галичица, додава Василевски. На охридската страна, на самиот брег, кај локалитетот Градиште, ќе има одморалиште со хотел од висока категорија и 200 соби, како и 300 апартмански единици со вкупно 1600 легла. Локалитетот наречен Горно Пештани е планинско село кое ќе се развива околу четната станица на гондолата. Ресортот на локалитетот во близина на Отешева е опциона варијанта со 4 хотели и 337 соби, 19 вили и 45 апартмански единици со вкупно 968 легла. Самиот ски центар ќе има капацитет од 3000 на ден.
Најголемиот проблем во Македонија е селувањето на младите. Македонија вложува во кадри од чие знаење потоа ќар имаат други држави. Во Охрид, македонскиот бисер и најголема гордост, оваа катастрофа е највидлива. Охрид е рекордер по иселувањето, истакна на денешната пресконференција Ирена Стефоска, кандидат за пратеник во изборната единица 5 од СДСМ. Зарем некој на кого му е добро би ја напуштил оваа убавина на која сите и завидуваат. Најдобар показател за успешноста на политичарите е тоа дали младите имаат шанса да создаваат и да работат дома, истакна Ирена Стефоска, кандидат за пратеник во изборната единица 5 од СДСМ. ВМРО ДПМН е од лакомија, инаед и огромно незнаење ја запусте Македонија. Бегаат и оние кои немаат и оние кои имаат. Зошто сакаат шанса за живот во Македонија, шанса што не ја добиваат. Младите не сакаат преку леп погача. Младите сакаат нормален живот тука, во Охрид, во Македонија. Ке обезбедиме и ке ги подобриме условите за квалитетно образование. Нема повеќе лоши учебници, нема повеќе наставни содржини кои поттикнуваат предрасуди. Нема повеќе екстерно, никогаш повеќе стресови за учениците, наставниците и родителите. Наша цел се задоволни и исполнети луѓе. Во нашиот план за живот има место за сите, а најважно за нас да ги задржиме младите во Македонија, додаде Стефоска. Нашата цел е да обезбедиме услови за младите да останат тука, тука да работаат и тука да придонесуваат. Затоа во нашиот план за живот во Македонија предвидовме неповратни 10.000 евра за младите со добри бизнис идеи, како и 140 милиони евра за домашните фирми, пари кои ќе ги насочиме кон вработување пред се на младите луѓе. Младите се нашата иннина, младите се нашата надеж, младите се нашата единствена шанса за напредок. Затоа на 11. декември оваа недела гласајте за бројот 4, гласајте за живот во Македонија, потенцира Стефоска на денешната пресконференција. Очигледното повторување на истите пресови и теми на СДСМ е непобитен факт за нивната безидејност. Истите пресови со различни говорници не ја прават и различна тематиката. Тоа е основно правило кое треба да го знаат во вашата политичка партија, се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Во реакцијата уште додаваат. Во однос на вашиот прес ве насочуваме на нашата реакција која што ја доставивме пред некој ден и во која меѓу другото од вашата партија побаревме ставови и одговори на които ден денес не добивме одговори. Може би кандидатот за пратеник од СДСМ за петтата изборна единица Стефоска ќе се одважи токму таа да даде одговор на претходно поставените прашања, но и да ги констатира и образложи целокупната приватизација со која што поголем дел од родителите на младите лица останаа без работа, без можност за екзистенција. Од друга страна, погледнете ги фактите и изборувајте со факти кога зборувате за младите и нивната невработеност, кога од 2005 година со процент од 38,7, денес процентот е рекордно намален за 24. Во образовниот процес кој што го споменувате, се донесени капитални реформи и проекти, а токму преку нашата програма реално ќе има континуиран прогрес во образованието. Вашиот план за живот се докажува на дело кога Македонија веќе две години ја држите во политичка криза и под постојана пресија. Но на таквиот план за живот токму граѓаните на Република Македонија ќе ви пресудат кога целосната доверба ќе ја дадат за ВМРО-ДПМН. Се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Охрид. Патиштата низ Македонија се оштетени, руинирани и полни со црни точки, необезбедени за граѓаните. Рече денеска претседателот на СДСМ Зоран Заев и најави дека ќе ги модернизираат патиштата со современа сигнализација, а ќе ја зголемат и безбедноста во сообраќајот со санирање на сите црни точки. Во планот за живот во Македонија испланиравме нови 600 километри автопати, 550 километри магистрални и 1000 километри локални патишта. Само во првите две години ќе вложиме 600 милиони евра за изградба на патишта, рече денеска претседателот на СДСМ Зоран Заев. На мапата можете да ги погледнете главните патишта кои планираме да ги изградиме. Велес, Прилеп, Битола, Меджитни, Штип, Радовиќ, Струмица, граница со Бугарија, Штип, Кочани, Виница, Делчево. Западниот дел, Гостивар, Кичево, Требеништа, Струга, Кјафаса. Источниот дел,
Романовце, Крива Паланка, граница со Бугарија, првата фаза експресен пат. Покрај патиштата Заев најави комплетна обнова и развој на железничкиот сообраќај. Како што може да видите, нова мапа. Планираме приградски патнички сообраќај што ќе се состојат од 4 краци во и околу Скопје. Со нова пруга од аеродромот Александар Велики до Скопје и Ладиновци. Освен тоа, изградиме нови пруги на неколку патни правци, како што се Куманово, Белјаковце, Белјаковце, Куманово и Крива Паланка, Девебаи. Председателот на СДСМ исто така најави дека ќе ја намалат цената на зелениот картон и ќе ги унапредат и граничните премини за да се намали времето на чекање. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и носител на листата во четвртата изборна единица Никола Груевски најави отворање на нови 70.000 работни места и субвенции од 600 милиони евра за земјоделците. Во наредните 4 години се планира отворање на нови 70.000 работни места, а во изминатите 10 години во услови на економска и финансиска криза се отворија нови 160.000 работни места, рече лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Подготвуваме и низа проекти за подршка на невработените лица, за потикнување на отворање на собствени бизниси, како што е подршка за самовработување, наречен од идеја до бизнис, со грант од 4000 евра, програма за самовработување со кредитирање, понатаму грант за рурален туризам. Според Груевски, за наредните 4 години се предвидуваат субвенции од 600 милиони евра за земјоделците или по 150 милиони евра годишно. Предвидуваме да досегашното 50-50 за давање помош на земјоделците за купување на трактори и земјоделска механизација да порасне на 60-40, 60 државата, 40 земјоделецот. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ нагласи дека народот масовно референдумски ќе ја поддржи политиката што ја спроведува ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи препознал се што Зоран Заев правил со некој он надвор. Во дневникот на регионалната од два телевизија минути за метео. Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте првото издание на Дневникот. Ве подсетуваме дека вечерва со почеток од 19 часот и 30 минути регионалната одва телевизија ќе врши директен пренос од Свечената академија по повод 1100 години од упокојувањето на патронот на градот Свети Климент Охридски Чудотворец. Поради тоа, централниот Дневник на регионалната одва телевизија ќе започне во 21 часот. До тогаш имајте пријатно попладне и останете со програмата на О2 телевизија.